Пријатели мои драги, ако токму во овој момент сте тука и го слушате она што јас го говорам, а ме гледате мене, тоа значи дека вие сте и повеќе од наши пријатели, бидејќи ние вас, редовните гледачи, ве сметаме како дел од нашата екипа, затоа што постојано не следите, реагирате, давате свои предлози на најразлични начини и, што е најважно, мислиме дека успеваме да ви измамиме насмевки на вашите лица. Нешто што ние го доживуваме како наша мисија во крајна цел и затоа ќе ви посакам добро вечер и едно топло добре дојде во најновата епизода на „Не ма љутиш“. Тука, освен се друго, ќе ја најдете и минералната вода Визијана, која е пребогата со магнезиум и е наш генерален спонзор и може, навистина може неограничено да се конзумира. Исто како и здравите и задолжителни млечни производи на Бучен Козјак, кои можете да ги најдете насекаде. Алфи Техно Центар ги нема насекаде, ги има и тука во емисијата, но ги има и во Скопје и во Куманово. И иако на повеќе места, тоа е единствено место каде имате се на едно место. Производите на Арис, чисто ренто прават каде и да стигнат, каде и да ги примените, а лесно се применливи, а обезбедуваат чиста околина и тука доаѓа на крај незаборавниот и преубав амбиент и момент кој ќе го доживеете во Етно село Тимчевски, а од Нова година и ресторан Еден. Е, така ќе се вика ресторанот, каде веселби ќе организираат луѓе од цела Македонија и ќе биде атмосферата супер. Кај нас, не знам, атмосферата не баш супер, и кај нас се случуваат многу работи, за жал најчесто лоши, сите овие изминати, па, повеќе од 30 години. Но она што се случува во светот е навистина загрижувачко и за сите нас, не само за тие таму. Војни на сите страни, од кои две ептен големи. За среќа, еве, некое примирје сега се потпиша на Блискиот Исток, но на војната во Украина како да не и се гледа крајот. Америка и Русија си водат инат, а страдаат сите, па и ние. Америте дозволија да ги гаѓаат со нивни ракети, Русите, опа, веднаш возвратија со интерконтинентална и велат нема да застанат тука. Затоа, вака сега, бидејќи постои реална опасност некој прв да го притисне она црвеното копче, ве молам, ама навистина ве молам, вие кои сте во можност да бидете во близина на некоја пештера, џунгла, така нешто, а немате фалс диплома и сте писмени, нели? Да оставите една пишана порака на мајмуните да не се зезнат случајно и повторно да станат луѓе, а? Еј, човече, замисли тоа, еј. Еволуција цела. Замислете ја таа еволуција која со векови траела. Првин да се исправи мајмунот. Па да се издепилира, нели? Па да се проубави со некоја пластична интервенција. И дури на крајот, замислете, да почне и да размислува, за да ние сега пак констатираме дека од некои луѓе кои се занимаваат со политика, поголеми мајмуни нема. Апсурд тотален. Од мајмун да станеш човек, а сепак од тебе да нема поголем мајмун. Охо! Тоа јас за овие политичари во светски рамки, за нашите јок. Они се цвеќ, не. И со нив, нели, не се задеваме и никогаш не сме, ха. Ама тоа ќе го сториме со нашиот гостин вечерва, кој е подготвен заедно со нас да ви приреди интересна забава. Затоа, останете со нас и погледнете што тоа ќе можете вечерва да видите во „Не ма љутиш“. Еден од ретките луѓе со кои би можел да молчам два пати по 17 минути и да направиме добра емисија. Сакаш да пробаме? Да ќутиме, замисли. Ако? Најжистери се. Подигнава ли се влакна нагоре? Е, тоа е тај осеќај. Чекај да видиме. Еј, ова е од спонзори Масичката. Да, нивно е студиото. А, мислам, не е студиото, заборавив да проверам да не сум цапнал. Опремата. Замисли со Ќе се осетиш. Шљак. Дај побрзе. Кој, ја ли? Не, Марко. Куде? Туј бе, куде нас вечер. Марко, дај побрзај. Листа за 300. Да, ти текнуе. 3 за 100. Марко Новески. Добро вечер, другарче. Добро вечер. Добре дојде по втор пат во „Не ме љутиш“. Фала за поканата. Многу време помина. Многу. Бајаги. Па да, година и пол, две. Така нешто. Да, да. Треба да прославиме. Е, кого се не викнавте во емисија, мене сега, ајде, молим те. Мене то прв, се по други пат. Кога мајка дома не видела на телевизија. Ја имам видено некои по поише ги имате викнато. Мене втор пат, срам да ви. „Не ме љутиш“. Кога мајка не видела дома на телевизор, кој нас во емисија го видела. Марче, што се има случено во овој период? Има ли нешто значајно да ни издвоиш, да ни кажеш? Бидејќи ја, пребарувајќи онака, извините, прекинав, гледам таму, нели, да, као секој сериозен водител, истражувам за моите гости. Така. И гледам, новинар. Ќе се жени Марко Новевски. Што? Прво што ми излегува на Марко Новевски, ќе се жени од Голема вест беше. 21-ва, е. Не би се веруваше на никого. И откако се жени, се жени, жени, и откако се оженил, како да умрел, Боже ме прости. Значи, више нема. До, не бе, имаше за дечиња, така ми се. По, ама долу, долу. Животот така ми се дели. Долу, долу, пред женачка и после женачка. И после и за време на. Па може и делот на женачка да го поделам до деца и после деца. Има ли нешто? До деца имаше простор за интимност некаква, од кога сте со деца. Па уште близначиња. Не знам жена ми како изгледа више. Навлече се на порнич. Види, види, да, да, шлагбар. Срамота. Кажа порнич. Би ли глумија у порно филм онога мужа што е на работа? Кој, тој што га... Не. Не бе, не. Ќе ме боли многу. Не бе. Абе, оно што иде на работа. А тој што иде, па само и за тој ме бива да правам. За друго што ќе правам. Види, така си најверен. Да. Играш у порно филмови, ама верен си. Да. Ја имам читано интервју од тие. Значи, ова е добра работа, стварно. Ем го, абе, порно глумец е, ама еднаш го нема изваден. Да. Никој го нема виден. Никој го нема виден. Ни жена му. Дублер има. Да, е најако дублер, ти си во сцените, облечениот си идеш да до секс сцената. Со тоа се гледате, па после друг место тебе. Дублер ми треба, не може. Не, смешно. Не, за овие глупости, да. Работа ми има паднато тоа кога читав интервју од тие женските порно звезди, вика, дечко имаш? Имам, вика, врска сериозна. Како, не ти брани, не е љубоморен? Не бе, вика, тоа ми е работа, ме. Да, да, да. И ги двоиме чувствата. Чудно е. Куки, може да пробамо ја и ти? А чека, она по 8 сата, по 8 сата. Меѓу себе ли, бе? По 8 сата ако враќав. Ако свршив работа, побрзо си идев дома. Замисли, стварно, идеш 8 сата на работа, тоа ти е. Тоа ти е. Спремен сум. Па ајде да почнеме за денеска. Ајде ме чека мужот дома, дај да побрзаме. Што ново, има нешто, награди, нешто, доби ли нешто? Се ожени. Не, не, женидбата на страна, од кога беше тука. Прошла емисија дека се ожени, да. За година и пол овие, откако те немаме викнато. Па некоја си награда бе, имаш ли добиено? За животно дело. Игор Џамбазов, нели го више Буамара имаш ли добиено? Не. Немаш тоа. Не. Бидејќи едно време Игор Џамбазов, нели се откажа, мораше човекот да се откаже да добијат и други за најдобри водители, да, така, не, не. Ама не пазнам бе, брат, ја потоа. Нешто, проекти, знам дека многу си ангажиран, ама немаш некој стриктен проект, освен оној листа за 300. 300, да. Тоа ти е стандард. Онака, ај, да кажеме, тезги. Со дечиња работиш најмногу? Да. Најмногу. Мора да признам дека тезгите претежно ми се со детски нација, мада не бе, имам сега, ме доживуваат, од кога почнав со листа за 300, како малце посериозен. Па сега водам и корпоративни настани, каде што треба да посериозен да бидам. Да, да, облачеш се го, да, машина, тачна, нешто, така се дотерувам, застанувам и млад, убав, висок. Толку е. И после досадно е. Дека си сериозен. У листа за 300 се смири позади, онам не скокаш толку ти обично кога го сите првен. Брат, како да ви кажам, годините не се тие, остави вие што сте несозреани. Да. Дека требаше да созрее во Чека сега, и на работа с деца, и дома с деца. Да. Интересен е животот, искрено. Баш така како што сакав да ме види. Да би на работа понаша се како дома, не? Да, као со деца. Као со деца. Како деца. Новески без В, така? Да. Што, од Прилеп си по потекло? Не, брат, јас сум ти човек, како да кажам, Моминско да не ти е? Не, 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 јас сум ти воден човек. По мајка страна сум од Струга, а по татко, од каде што ми презимето, од Македонски Брод. Еј, таму има такви. Роден сум на брод. Ти си комплетна личност. Да не го зел на жена му. Марче пиратот, го знаете? Такви презимиња и таму. Да, и таму се без В. Новески без тоа В-то. Да, од таму фаќа, па после целото инаке Прилеп, има и во Прилеп исто фамилија Новески, голем поздрав и до Прилеп и до Македонски Брод и Кичево и цела Македонија. Ти седам често, и до фудбалерот Новески. Да поздравиш, нема. Како? И, да, поздравиш дома, баба, дедо. Да, голем поздрав до сите дома што ме гледаат, Е, така. и што не ме гледаат, што ме сакаат и не ме сакаат. Не, бе. До тато, мама, родителите. Да, тато, мама и родители. Тато, мама и родителите. Баба, дедо. И поздрави, желби и честитки. Што сакав да те прашам? А, не да те прашам, туку да констатирам нешто. Глуп. Знаеш? Не бе, јас сум глуп и не заборави констатацијата. Што ли? Имам констатација, ама ја заборавив. У све што сум те гледал, не знам, сега малку ќе изгледа као цртање на веѓи, ама вака ми одговараш со енергија, таков сум бил, ко ти што беше пред 10, 15 години, јас сум таков бил пред 30 само. И уште. Скакајќи онака, не знам, секогаш темпераментен, позитивен. Не држи место. Ти си ми така еден од ретките луѓе со кои би можел да молчам два пати по 17 минути и да направиме добра емисија. Сакаш да пробаме? Да ќутиме, замисли. А коп? А што? Не, ја од време на време ќе се убацувам со ќутање. Да. И таман почнеш да сакаш да кажеш. Да, сите чекаат, мака си. Да. И Марче, знаеш што е него што е карактеристично? Он како малечак сакаја, значи, тако да направи, он е још малечак и још сака да сака да, бе, и ја така го поминав животот, сакајќи. Сакајќи. Да не сакајќи, никога да дојдеме до делот, да направиме. Многу. Марче, ти ни кажуваше дека имаш голема историја со Куманово, ако јас добро се сеќавам. Да. Знаеш, малку у тие години што стварно многу гости помина и веќе забораваш. Ја влегувам у тие години, ја заборавам. Ко се дуплираат по втор пат, сега вика, го прашав ли ова, нели го прашав. Знам дека ти у Куманово ни рече, да. Долг стаж, нешто беше. Работев царина. Автомотосојуз. Во Автомотосојуз. Добро, на граница. И работев 4, 5, ако не и повеќе години на железничка Табановце, краток период на автопат Табановце, ама после пак се ме поврзуваше Куманово, зашто одев за Деве Баир. И одев во Паланка, имав и таму пријатели, после обавезно више кога се враќаш од Бива Паланка, Куманово ти е по пат, обавезно застанував и Куманово и фактички некои 10 години. Што, отпрник, возила? Не, многу сакав кога ќе го кажев целото звање на ова. Референт за менувачко работење. Ај. Менувачко работење. Да, брат. Ај, уствари менјач. Менјач у менјачница, брат. Пета, брат, над 300 денара. Да, знаеш што прави шофер кога ќе се остави со жена му? Убацува у друга. Е, така. Е, кој се кај? Куманово, имаш врска со Куманово, скопски сленг, цепаш, ама на телевизија сум те забележал строго А, сега литературно. Македонски. Да. Литературно, што би рекол некој. Па пробувам, брат, ме опомена. Уште од сам старт пробав да зборам литературно колку можам повеќе. И приметив луѓе на улица, окей им беше се тоа, но има забелешка дека сепак не го правам тоа доволно добро како што треба, па земав малце, ајде викам дај. Слуша? Да. Реакции, да? Имаше реакции, па сега луѓето си бараат и ги разбирам и немам ништо против тоа. Факт е дека има емисии каде што можеш, нели, скопскиот диалект да си го форсираш и да си го тераш, или пак или на локални телевизии диалектите, ми се би било глупаво локална телевизија да не на диалектот, нели? Не, ама види и на локална телевизија, сега не збориме за емисијава, ние хумористична. Така. На локална телевизија, без разлика на се, строго македонски, кумановски воопшто не доаѓа во предвид со ниту еден гост. Нели, ќе имаш и гледачи од друг град што се Не, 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 не. И вака и така. Види, на кумановски кога зборуваш, замисли вести на кумановски. Е, да. Денеска дојде у посету на градоначалника на Куманово, градоначалник на Врање. А у Врање нема лагање. Да, и временска 100 крушки, 200 дршки. И временска прогноза. Денеска беше кочан ладно Куманово. Разберемо. Е, пак ќе кажем, ајде, разбера ли, нема ли да разбера? Да, друго е. И не ми сметаше што луѓето ме опоменува, земав малце да поднаучам литературно подобро да говорам и Ама тоа е си у реду, нели? Да. Да, бе, и треба, тоа е сосема во ред, Марко. Да, да, да. Мене ми е многу посебно. И јас знам да зборувам македонски. Да говорам. Да говорам. Ново, не знам, го менуваат да говорам, да зборувам. Нема не е ни важно и двете се исправни. Нели, во тие детали дотолку не мора да се навлегува, меѓутоа гледам по некои телевизии навистина, дури кога читаат вести, ги вртат, знаеш што мислам дека е најстрашно, што многумина што доаѓаат, да кажеме, од Битола, од Велес, мислат дека се, ај, Велес е и најисправен донекаде, да. Битола, Охрид, Кичево, не знам, ваму, Струмица, добро, не. Струмица, не. Тоа е веќе странство. Мислат дека зборуваат македонски и да, они им се диалектот си го пукаат. Насетува во зборувањето. Да. Доајде, да. Нешто. Има така завлечуваат помалку. Да, да. И жената се печатат, вика, се печатат. Со Куманово врска имаш, имаш врска, не си без врска и со жена си, рече, да, така? Да. Жена ти, како е вака кон твојата кариера? Ау, супер. Искрено супер и ми има многу помогнато искрено во последниве години од кога сме заедно. Ова не го кажам, ама најкратко искрено. Она е творечки тип, така сака да те креативна е доста, работи со дечиња, во градинка работи како воспитувач и работата е поврзана со креативен дел. Вие бре, колку дечиња имате ти со дечиња? Дома две дечиња. Да. И три кучиња имам, брат. Кога ќе им кажам на сите дека имам близнаци и три кучиња. Мали се? Сега планирам уште 10 мачки да земам и дефинитивно да ми викат него луди оно. Зависи сурија по тебе. Искажа се. Иде на работа. Ама најдобро е кога одам во паркот кај нас што шетаме дека им фрлам и на гавраните од храната за кучиња. Така е. Извини што носам. Да ни најгоре. Шетам, имам, искачам со три кучиња, почнам маче ме прати и птици. Тука иде само како лудак некој што мора. Ти само за некој хорор филм, а? Да, да. Како ќе иде разгар птици тие. Да, 2 метра крила. Уште ја да бев страшен, пат види, ќе се згазат од смеење кој да ме види. Се чуе само преку Хичкок, само преку Хичкок. Птиците асоцирав на хорор. Е, па, гавран, добро, може. А гавран, збору за гаврана, нели? Он вика гаврани. Црна врана. Па не знам дали се гаврани тоа или чавки, ама што и да е. Црно да е. Црно да е, да. А ова е поврзано со сите тие работи. Куманово, жена, да те чуем на кумановски, пошто скопски, да, ама немаш проблем ти да си во Куманово. Никад не веруј на жену што е на диету, кад може тај без храну, ќе може и без тебе. Така е, така. Кад може. Само да покажи, кад може тај без храну. Кад може тај без храну, ќе може и без тебе. Така не? Ќе може, да, така, може. Да, оригинал, да. Да. Така да. Знаеш ли дека поранеш како му вика Како е, сопругата, онака шланг не држи диета и тие работи? Не држи. Е, па одлично, нема опасност за тебе. Не, да, не. Твоја категорија сакам да кажам. На диета, да, не е на диета моментално. Тебе ќе може и без тебе. Па може, не знам што да кажам. Ова од една страна се пронаоѓам, од друга страна нема врска со диетата, бе. Може без мене, а не е на диета. Да. Може би јас сум и кочница за диетата. Треба да носи на диета ќе се стави. Кажи ми некој, минатиот пат кажуваше од снимањата некои интересни работи. Имаш ли нешто да издвоиш што не ни кажа, нешто што ти се мотка по глава сега, од било што? Да, вака. Дај побрзај. Таму веројатно поинтересно. Таму ми беше, да, брат, и веќе пред 20 години имам заборавено. Ваму имаше многу дешаванки таму, глупости се случува, а тука на листа без 300 ќе кажам, бе, сам ќе се дела. Листа за 300. Посериозни се луѓето што доаѓаат, многу се внимателни, да не тропнат секогаш пред емисија. Морам да им објаснам дека се плашат многу, трема ги пука и да им објаснам дека не сум тука, нели, да се заебавам, ај кажано народски, со нив, туку буквално сме да на квиз, да им Чекај, поставам прашањата, да ги водам да, низ квизот и тоа да ги ме страв дека ќе се заебавам со нив, дека ќе излезат трилчиња некои, како што беше на еден квиз, нели, наша арена, како и да е. Е, со тоа Благојче сакаш да што те излезе. прашам, Благојче. Нема, брат, на сите тоа им кажам, не е поентата на квизот да ги направиме луѓето да изгледаат Смешни. глупави и смешни. Не е тоа поентата на квизот. Така е. И гледам од сам старт, дури да има такви моменти, тие се вадат и не се ставаат во квизот, освен ако не е за одлучувачки поен, не можеш да го извадиш тоа сега. Аха. А Ама се сме немале. случува, не, Абе, не, имаше еден кикс на една кај што кажа, има, баравме рогати животни и кажа кутрата еднорог. И тоа беше момент сам. Така, ама. И до моментот вече викам, Ама не, сигурен ли си за гениално. одговорот? Да, да, сигурна сум. Добро, викам, ајде шанса. И текна одма после тоа. Знаеш како ги гледа, еднорог, Мицко, леле, носорог. Абе, викам, Да. Абе, тоа е тоа. Еднорог. Ама да. Ама е, така, добро, лапсус, тоа ама не се страшни работи, Да, тоа не е е во толку моментот страшно, да. може да и Сме немале како дечкото од арена, таква ситуација, ама и не ги ни примаме тој тип на луѓе, затоа што сепак поминуваат низ едно тестирање кратко. Има претходно? Па да, им поставуваат неколку прашања за да видат знаењето, брат, до каде има на луѓето. Како се вика, адреса и тие работи? Да, дали се барем тоа основните работи. Па како беше, но ние, нели, америчките број. Тестови што им се заврши, не знам колку од 1000 можни поени, 500 добиваат за точно име, презиме и адреса напишани. Останатите 500 се се, наука, јазик и така. Ама 500 поени. Ова завршена работа. Добро, овој знае да си го напишеме. Она што ми се допаѓа кај тебе, јас не сум можел да го направам, ми било онака страно. На улица многу си ми слободен, онака да правиш анкети на тие работи. Многу си опуштен во таа ситуација. Сакам, бре, тоа кажам, сакам да си правам муабет со луѓе. Не ми смета. И другариве ми се чудели порано, еве, дали е за анкети муабет или за настапувам непосредно. Многу од наши колеги погрешно го сваќаат моментот кога луѓе им се вртат, не сакаат муабет да направат и си одат. Ја тотално ги разбирам дека више после 20 години искуство, знам дека не сме сите исти, не на сите денот исти, некој има дури и да сака, претходниот ден да сакал да збори, денеска не сака од икс причини, може на работа нешто, може дома нешто му се случува, нема да. И така не го сваќам тоа и тоа го гледаат луѓе, но и не знам. Али доста си вака природен, некои од гледачите можеби знаат, некои можеби не. Најголемата тајна на актерите, на глумата и на водителите е да биде што поприроден. Ти си ми тотално онака природен на улица. Од сам старт, кога почнав да се занимавам со оваа работа, им кажав на тогаш луѓето што ме вработија од Томато продукција, дека или ќе ми дозволат да си бидам јас, јас, или да ништо нема да правиме, да. Гледај, нешто друго. Мора малце да глумиме, нели, сега еве листа за 300, мора дел од мене да го тргнеме, да не бидам премногу бесен, да се сталожам, посмирен, да бидеш и наваму натаму. Ама пак во принцип не ми забранува да си бидам јас, јас, нели. Ама добро, и кој да си го водам и муабетот со луѓето, нели, затоа што Да, и кој ќе мора у некои скечеви да глуми глупи луѓе, ама се не значи дека тој природно го прави. Или не, знаеш. Опушти се и биди свој. Кога треба тоа да си биди свој. Да, биди свој. Така е. Ама најтешко е, најзебано кога ќе ти кажат, еј, само биди свој. Само биди си ти, ти готово и се, а ти даваш што да кажеш. Е, како да наце, ја ми кажеш што да кажам, па не иде. Ама биди свој, гласај за овој. Да, и готово, нема проблем. Готово. Коќи, но не може да го забравам. Води, смеам да ги Просто има си комотно, пробај, слободно, имаш газирана еко, има обична, у 12 варијанти. И не ги наплаќаме после, да виш. Да, ама не ме после. Нема проблем никако. Опушти си, уживај. Поклони не ги враќате, а воде не ги повраќате. Што сакаше ти да Сакаше да те прашам, овакво лице што го видиш овој, по твое мислење, треба ли да е заштитено? Мислиш како бела мечка? Или бела мечка да заштитена? Како клюкај дрво си го. Клюкај дрво, база, да. Не бе, има оние, знаеш што заштитуе во оние манекенки, еве, на пример, задница го има заштитено Дженифер Лопес. Осигуруе го, бе, не го заштитуе. Да, осигуруе. Добро, да, осигуруе го, па заштитуе го на тој начин што Викаш да осигурам фаца, да не планирате да ме тепате? Ја би скачање, не скачање. Ја би осигурувал нешто друго, ама никој неќе да ми го прими, не. Ништо. Заштитно лице, бе, сакам да кажам дека е. Знаеш ли дека е заштитно лице? Заштитно лице на? На пожарно. На наши луѓе, бе, на Алфи Би Компани. Тако е? Да. Да, си работам со Алфи долги години, да. Еве, ја не сум знаел долго време, правејќи муабет, ми рекол, значи, меѓу рафтови ти си тој што. Оди ли бе на тера да ме викнете? И така, значи, еве, оди да трае да те викне. Оди трае да те викне. Денеска, како ми е? Денеска на Кумановски. Денеска. Денеска. Тоа е со кој нас Нема дека не додам толку често и позаборавам. Да, во тоа време сигурно малку како ме зезна кумановчани порано. Како? Вика, Марче, уште некоја година ќе ти дадемо пасош од кур, Кумановску република. На куре, куре, куре. Куре, куре. Кумановска република. За малку си избегаја за пасош. Ми смо многу нежни Куманово, така на тврди работи не идемо. И нема више да те зезам, уствари уопште не смо ти не зезали. Ми смо гостопримливи, уопште знаеш кога сака, да, сега сте другари, не знам дали знаете, на Скопје сака, нели, да му направат приказна некоја, градот со деветте порти. Тоа таман, ќе имаше куде да улегне куре. Од сви страни. Од сви страни, да. Е, па да, видимо ли ми отвор, улазам. Улазат, да, познати сте кумановчани. А сега ќе скачемо малку од студио, имамо други содржини, па се враќаме пак. Марче е со нас. Што, не сме готови? Уште? Ајде. Скомаршина. Неугоден, непријатен осеќај, кој е реакција на организам на слушнат звук, кој од уво директно погаѓа у некоју сиву ќелија у мозок, која е задужена за подизање на сви влакна на тело, почнувајќи од руке, ноге, влакна на тил, оние малецки и други влакна. Ке даду пример. Стругање на стиропор од стаклену површину. Гребање на вилјушко од тањир за време на ручак. Трлјање на раѓосани метални површини една од другу. Најжисте ли се? Подигнава ли се влакна нагоре? Е, тоа е тај осеќај. Мене почне прво да ми е мука. Појде ми жмарци по снагу, ако е овај снага. Фати ме напад на панику и на крај удру едно здраво чешање. Појде ли ти скомаршина га поставља како прашање оној што ги произведуе сви тие иритирачки звуци. Мој одговор би бија вулгаран и срамотан или пцовка на нашки. Па све по ред. Еј, бе, се се прашую дали ти знаеш за оваа информација. Читаа сум дека научници докажале дека 1 децилитар ракија дневно не што е добро за здравје на човек, него и малко. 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 Све ви малко, бе. Малко ти ракија, малко ти плата, малко ви пензија, малко ви демократија. Све ви малко. Ма мене ми малко ракија, бре, за друго, знаеш ли колку ме брига. Гледа колку си си паја, види сам, ја, види, и плюс и види, бе, влакно ракија, бе. Гледа. Не е тој влакно, дране, тој е црта. Црта? Да. Зашто, бе, црта има на чаш? Е, па, да знаеш дека до туј се сипуе ракија, до црту. Да знам. Да. Не, бе, ти да знаеш, бе. Штом знаеш, треба да сипуеш до туј, бе, сипи до црту, бе, што ме крадеш, бе, гледа до каде си сипаја. Ај, одма да сипеш. Одма. Сипу, ама кога ќе престанеш да се пишуеш куде мене у тетратку. Ја. Види го тетратка, дране, све црта до црту, како Робинзон Крусо си биднаја. Кој е тај? Не га знам. Ти знаеш ли? Па ја не га познавам Робинзон Крусо, ама чуја сам за него. Кој не ја чуја за Робинзон Крусо? Не га познаваш, а даваш му на Цртко да пие и на него. А на мене не ми даваш, бе. И свак ден сам ти туј. Срамота, одма да си сипаја. Значи, муабет неќу да правам. Сипи. Робинзон Крусо. Се враќаме назад со нашиот гостин, Марко Новески, вечерва со нас. Како рековме прв пат, еден од најдобрите водители во Македонија. Да, еден од најдобрите водители. Ај бе, човекот кој што зрачи со енергија, непосреден, срдечен. Ама тоа никој не може да ти го порекне. Говори место да зборува. Да, да, да. Леле. Си се представи човек. Благоприемчив со сите гости кои ќе му дојдат во студио. Да, згоден. Згоден, висок, убав. Висок, да. 100 кила, човек. Како се чешља на леву страна, на десно? Како се чешљаш, пара? Доста, немој, тоа ме боли. Тоа е така? Идемо туј да ми пресадив туј. Е, види га, ужива. Значи не мора да води. Дај, ај ти нешто му. Викнеш си водител во емисија и си тераш работа, бе, брате, бе. Па што ви на него су му спонзори, наши спонзори. Да, дека збори он. Налегање, погледни. Оп, оп. Чекај да видиме. Еј, ова е од спонзори Масичката. Да, од нивно е студиото. А, мислам, не е студиото, заборив да проверам да не сум цапнал. Опремата. Замисли со Ќе се осетеш. Шљак. Ќе се осетеш. Вика, како се осеќаш? Не. Осеќам се. Не, бе, не, фаби го Масичките, од Алпи се најдобри. Да, не ли се добри, стварно? А софите за седење? Бомбона. Да. Бизнис. Не, бе. Гледа зашто ме плаќаат. Чекај, пред да ги изгубам Виде како непосредно. Чекај, пред да ги изгубам, да се скараме. Кажи ми, со која работа најмногу се гордееш, што си ја направил, Тоа е опасноста кога идеш на некои места. Но нешто што јас што сум го направил и најмногу се гордеам се моите деца. Е. Ау! Пињау! 100%, близнаци, не, сериозно, тоа е, на тоа сум најгорд сум го направил. А он е Како сум го направил, сум го направил. Да, да. Што е најинтересно е уште еден доказ дека ако работите ги правиш со задоволство, дека нема шанси да не успеат. Така и со работата, така и со децата. Не бе, 50 Толку ми текна, не ми текна ништо. Има, исто. 50 кила има две деца да му направи. Абе, ти погрубан беше, бе, едно дете, бе, леле, бе. Слушај, сам човек толку може да помогнеш на некоја страна, ги им више ја. Значи ја, тоа е. Толку се можеш. Толку може човек. Што не би работел никогаш во живот? Ау, да можам да избегнам до крајот на животот да работам, да не работам канцелариска работа некоја, тоа би било. Да не ме затвора да седам 8 сата во едно место. Само не е канцеларија, значи да не си, тоа не. Иначе немам проблем да работам. Се би работел. Не знаеш животот кај ќе те однесе, брат. И нема срамот ни една работа, претпоставувам, не. Нема се. Се добро, се надеваме нема ѓубреџи да доживееме да сме, ама и од тоа нема срамота. Срамота, бе. Иако што разбрав ни платите не им се така лоши, па имате слободно место, стварно не се срамам. Ете. Пошто сите работи се хонорарни горе долу. Да, маје, више таман. Немаш ти постојана работа? Кај другар сум вработен, си плаќам придонеси. А чисто онака да, пензиско си имаш, што е исправно според мене, бидејќи многу е зезната нашава професија и воопшто на сцената сите што се пеачите, ако не си плаќаа сами осигурување, ќе дојде Имаш опција, нели, тоа на сите што им кажам. Да, да, да. Да, уште, па ја мислев цел живот допред 7-8 години е така, демек, абе, немам галеб што ќе ми животот, ја гурав, ќе работам, ќе вака, ќе така. Многу малку. И пред 7-8 години се освести, викам, бе, кај ќе гурам, чекај малку. се ментален склоп, Океј, мислам, добре, пари штедиш назад, тргаш ово, Да, бе, све повеќе ти излегува, ама сега пак, сега многу ми е мал А јас сакам добра опција на, ја имам за среќа во Автомотострој што работев, таму имам некои 9 години. Упа, тоа не е мал. Да, не се малци. И сега што си имам некои уште 4-5 години и така ќе терам до крај на живот, сега ќе си плаќам. Ама не знаеш, има опција, нели, да. Од кај знаеш доаѓаат утре? Не би се срамил ни од тоа да дојдат утре да ти кажат, еве, биди портпарол на влада, нема се срамиш да веш. Пак веќе ми ги врзат рацете со тоа што треба да кажам и како да кажам, ќе треба да, ма не сум човек за политика, не сум човек за политика, брат. Не можеш да кlimаш со глава само онака. Не можам, да, не, ќе џабе, џабе ќе се лажеме. Можам да бидам портпарол на корпорација, на фирма некоја, да збориш, нели, за производи што се направи, да пушташ такви работи, мислам да се занимаваш со тоа. Да подлажеш малку дека е малце да подлажеш, е, така, малце дека многу не е добар. Ама онака ептен, да. Кога ќе ти вика црно е, бело е, да, да, да. Малку незгодна работа е. Не сум за многу да лажам, не сум за милиони да лажам. За 2-3 илјади евра. Да. За живеачка, да. За живеачка. Да, се има нешто. Не сум јас за базени лажење, бе, брат. Не. Ти си доста популарен лик во Македонија и долго траеш. Споредбено со тоа мора да има и многу муабети за тебе. Викам, позади доброга коња, ама ти е тој комплимент као за некога. Да, да. Позади добар коњ, многу прашина се крева. Фала што ме направи така коњ. Е. Управо си. А, има сигурно многу трачеви се случува. Појма нема, брат, не се замарам. Сега последно, да, нешто што имав објавено на Инстаграм, некој пишал педерче. Ама пази, бе, педер, барем педер да го пишал, па знаеш, не. Не, геј ми беше. Јас за тоа геј, извини, многу софистициран. Официјално. Ама добро. Некој тој е од тие, бранш. Му се свиѓаш. Па, да. По карактер. Не сум се замарал никогаш, бе. Премногу, како што кажа, долго време сум во оваа работа и научив како воопшто да не ме интересира. Не, не да се нервираш. На времето ќе прочитав нешто, не знам. Абе, трачеви не се вртеле, сум гледал да бидам без трачеви многу, ама секогаш има нешто, ќе ти извадат тако муабет низ град, еј, Марче, ваков, Марче, ова, Марче, прави вака, Марче. Неколку работи не биле вистина, поголемиот дел бил. Затоа нема што да, нема трачеви за тоа. У ствари и нема трачеви, па затоа нема трачеви. Не, ја не мислев во насока да се нервираш, мислев нешто интересно, смешно, некој нешто да ти опнало онака како коментар или да те види во живот. Еднаш на времето искачаше свет списание едно. Сеќавам. Да, такво трачерско. И ме фати као поминувам, не ни бев свесен, под камени мост, брат, и се местев. Ама стварно, и ме пуштија како ве Марче моча под камен. И јако ми тоа, нема везе, зело бе, вика, брат, абе, па ти шо нема везе, ајде, вика, па шо нема везе. Срам те Па сите мочале, нека биде, јас сум мочал, за да биде наредниот ден моќ. Колку сезони трае Листа за 300? Сега се бе вакво прашање. Тешко прашање. За 300 евра. 300 евра. Мислам дека четврта сезона тераме. Да, не ми е. Четврта или пета сезона, добро, стварно не знам. Така некако. Нема долгорочни планови, тоа е од година за година како иде. Има интерес, има спонзори, на кој принцип работите? Преку На Сител е проектот, брат, купена е по лиценца, по англиски, да, англиски, мислам дека британски беше квизот, не ми текнува како се вика. Правено е по лиценца, пишува на крајот, во одјавна. По тоа е правен и си тера во рекламен простор, претпоставувам, си се И колку ја продолжуваат лиценцата, веројатно 3 години, претпоставувам дека оди тоа. Не знам, сега за сега, све зависи, брат, претпоставувам, од гледаноста. Те фатив сега. Ако Сител телевизија има интерес од квизот, ќе тера, ако падне гледаност, претпоставувам дека ќе рече се пада во вода. Па, сигурно тоа. Али те фатив тука на, ми даде шлагворт. Тука го фатив. Оп, немој таму. Го фатив тука. И да те прашам баш што мислиш за емисиите во Македонија што се на телевизија, посебно на националниве. Сакам да ти кажам не конкретни емисии. Дали тие лиценцирани треба да доминираат како што е сега или треба да имаме нешто пооригинално свое? Дали ти би уживал повеќе во емисија која ти си ја смислил или Не, вака? Се знае, бе, брат, ама веќе се откажав од тоа, знам дека кај нас многу е тешко, дека, да речеме, не им се исплати на телевизиите, нели, да инвестираат. Чекај, како, зошто, што? Не ме Не, не, зашто им се многу помал им е ќарот, брат, претпоставувам, дека, нели, за тебе да направиш емисија, треба да ги плати луѓето тука што работат, треба и сценографијата да плати, трошковите во вакво и а да купиш емисија е многу полесно, нели, некој друг ја направил, ја смислил, све и ти дава тебе готово и полесно е, поевтино? Поевтино е, поевтино е. Поевтино е, па серииве, гледај, кај нас и не знам кои се странски емисии што се даваат. Ги имаше некој од Грант, од вамо, од таму, неколку. Не знам кои се, не гледам толку телевизии, не сум многу веродостоен да кажам на оваа тема. Нема многу, искрено не знам. Не, нема многу лиценцирани емисии. Имаме серии, имаме и овие што се Еве ми се свиѓа проектот, ќе бидам искрен, на Снеже Велков, нели, што си го тера, тој нешто конкретно, тој е добар авторски проект. Допаѓа, супер. Имаше, ако не се лажам, и Живкица, некој сличен на МРТ, таков кај што контактни емисии, го имаме долги години, еден на еден што си тера Жаре и тоа е единствено ток шоу. Сметам дека ни треба ток шоуа повеќе во Македонија да имаме. Вие, еве, само што идете локално, не одите национално. Одиме национално. Одите национално, зашто, ја не знам. А, добро, ова е комплимент. Он мисли дека на локално, па па ни доаѓа на гости. Абе, ја секогаш ќе дојдам кај вас. Алфи ни е спонзор, брат, мора. Абе, он за тоа доаѓа, у ствари. Да, како не идеме, идеме пуно години. На ТВ24 идеме национално и плюс на десетина регионални телевизии како нашава што е у Куманово. Понационално не може, кажи. Понационално. Да, да, понационално не. Ем национално, ем да, ај, бинационално, ќе кажам. Да. Регионално. Регионално. По региони, уште дуплираме така. И не знам што да кажам. Абе ти, у незгодно време ни иде емисијата, спиеш тоа време, недела навечер у 10:30. Да, спијам. Жена ти те легнува тогаш. Спијам. Во 8 заспивам, сега деца заспиваат и јас со вако. Затоа не немаш фатено. Ја те фати, па ти не фати. Да сум за машкиот род. Отварам пиво, заспивам за 3 минути, цела лименка после шише го фрлам, зашто нема да изветреало џабе. Ете, видиш, и трошок. Да. И сега нема, сега зацрта, тоа ми е како мисија, дур ни спијам едно пиво да не си легна. Така? Да. Полесна мисла. Полесна мисла. Значи, ти не си не фатил, така? Ја те фатив, ти не си не фатил, не е фер, брат, ќе мора да гледаш. Ќе или ќе гаси камера, друго фаќам. Вети дека ќе не гледаш у недела кога ќе идеш ти барем. Готово, договорено. Да, сам барем гледај се, да. Не друго, сам гледај. Сам гледај се. Сакаш да се гледаш на телевизор, гледаш ги свои емисии? Многу ме срам, не можам сам да се гледам. Не научив да се гледам. Не ме, не ме. Чекај, иште вклучува да се видиш. Добро, овој, гледај, гледај, овој не га направи добро. Зашто така не направи не такве? Чудно ми е, не знам како да им кажам на луѓе. Ми вика, дебе, брат, па исти си како што си. Абе, знам, ама, нели, ние самите не се гледаме во огледало цел ден додека гестикулираш. Да, да. Некои работи кога ги гледам, ќе ми викам, Марче, многу глупо изгледаш кога ги правиш овие работи. Ама тоа е дел од тебе. И смени га програма, а? Не се гледам више сам. Право, ја си ги барам грешките и се обидувам следниот пат да ги коригирам. Супер. Ја се гледам себе си како една голема грешка, па затоа. Не може да се гледам. Не се гледам. Пред крај едно, ептен интимно прашање, нема да се љути жена ти, ќе те прашам за нешто што си има случено пред да ја запознаеш. Добро. Дали ти си има случено со некоја женска пред да се сретнеш со жена ти, да ти каже во еден момент, Дај побрзе. Виде ли сака? Е, ово е пињао. Пињао. Поише овакво, да ми каже, дај не, брзај бе. Куде брзаш бе, море? Поише тој. А, има за тој. Има за тој. Па, дај побрзај. Има за тој, седеле. Тоа е она што посакував да ми каже. Дај, побрзај, маце. Ама не дојде до тоа. Ја, ми извади душа. Завршиме на она. Ми извади душа. Што? Што брзаш, бе? Брзаш, бе, Богу, брзо ли, бе? Професионална мана ти. Дај, побрзо. Тоа е. И има за тоа брзање. Зајак. Зец. Марче Зец го знаеш? Кој му направила салата? Ви не сте свесни што сам ви направија, сте дружбе, ти не се ни гледа. Ја флека тука. Флека таму. Марче Зец. Не за џабе ме вика, Марче Зец. Бужен гозек, ша ти кажам. Проби, дај. Има јогурт, оној пробиотик, овој ти го препорачувам. Знам, си го пијаме, брат. Да ти земам еден? Мене најомилен, ќе кажам, жи ми се, најомилени млечни производи ми се бучок, врати го. Врати. Ова, имаш таму, ова се договараме кога ми се јавија Марче на дојдеш. Викам, слушај, барам два пробиотик бучен козјак. Еве два. Кашкавал, сирење, не ти е кашкавал, тоа жуто сирење, тоа сакам да ти го пофалам, како кашкавал е. Да, го знам. Сериозно, феноменално, имаш таму. Дома, не ме тере сега на жена ми да се јавам. Да слика да праќам. Да се оправдаш дека си сѐ уште на снимање? Леле. А, ова за жена ми. Ајде. Ова за мене. Делите ги поклон. Биди искрен, те молам. Биди проф. Бидејќи од Алфи немаме конкретни подароци, а ти се спонзори, земи си една фотеља. Епа, ова е. И ако можеш да ја сместиш у колата, носи, брат. Ќе земеме друга, има колку сакаш, бе. Може масичката, не масичка. Нема проблем, ќе ја смениме, ќе дадат друга. Ама што се водите? Вака се, галантни се. Бе пред некој ден во Визијана бев. На ручач. Многу го си споменав. Некои не знаат у Македонија, тие што ја произведуваат Визијана имаат и ресторан Фрателис, феноменален ресторан. Има животни. Да, многу е, многу убаво. Има и луѓе. Има и луѓе. Има и луѓе, те не се толку интересни, ама има. Не се, најинтересно, па видов цел куп луѓе што не сум ги видел долго време. Отидов демек со жена ми за поинтимно место, ќе те носам со бебињата, така, пола Скопје, пола Куманово, тамо. Све таму, познати па. Со швалерки, не смеем тоа сега. Све домакини луѓе. И уште И уште еден поклон, ресторан Етно село Тинчевски, вечера за двајца. Блиску до Визијана. Профи, идам сега таму, таму. Одма е. Одма идам овакво. Е, па ќе ти пишуваат после геј. Што? У коментари, па со другар си дојдеме. Повели. Не, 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 со другар сум, по другар ми ќе си го носам ме гајле. Ако бе, добро. Што сака нека зборат. Нека пишат, бе. Ја да те предупредам. Што се не сум правил за гага јадење. Има да, една многу битна работа, луѓе, во животот е да научите кога да заќутите. Тоа никој не научи. Време е. Ама тоа е тоа. Да заќутиме и кој што најчесто велат на крај, бидејќи немам веќе прашања, многу прашања ќе останат неодговорени. Ти благодарам. Да оставиме, дајде, да оставиме нешто и за наредниот пат. Да, и да оставиме сега. Ќе ме викаме трет пат или не? Ќе викаме трет пат. Трета среќа. Трета среќа. Трет пат ти носиш од Скопје. Со подароци, важи стварно. Договорени сме. За Нова година ќе те викам. За Нова. Ти кетерингот го носиш. Ве излажав. Брат, сериозно да си продолжиш со кариерата, супер ти е, ти си ми ептен позитивен лик и верувам дека моето мислење го дели скоро цела Македонија. За многумина ќе каже, еј, овој боме, не сум слушнал за тебе некој, искрен сум, стварно да каже за Мар. Сите те, онака. Прочитај коментарите кај те. Педарче. Ме, дај, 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 дај. Не ме погодуваат коментари. Муа, бе, Пиши му тоа на тој што ми пишал тоа вакво. Абе, си ишка муа. Да, сега што ми пишал. Сега со коментарите не ме погодува. Никогаш да. Не, бе. Каде отиде на тужен дома. Да. И нас не погодува ништо. Ништо. Ништо не ме погодува. Чао. Не гледаат више? Ај сега при крајот и одјавата да продолжам со овие белосветскиве што ни ја кројат судбината. Абе, луѓе, јас понекогаш се мислам, дали овој свет го водат некои многу паметни луѓе кои нас не зезаат, или пак некои тотални идиоти кои мислат сериозно. Јас не знам. Добро, со нашиве реков дека не се задеваме, ниту пак тоа некогаш сме го правеле, ама еве наместо задевање, ако може едно прашање. Абе, дали вие тоа сериозно мислите дека нам најголем проблем е тоа што се иселуваат и тоа најчесто најспособните? А? Не е така, бе, другарчиња, не е така. Не е катастрофа одливот на најумните и најдобрите, туку останувањето на идиотите. Е, сега по кажаново ќе морам и јас да размислам да се преселам, нели? А до тогаш, до тогаш можам само да го работам тоа што најдобро го знам. И тоа до следниот викенд, кога се враќаме пак заедно со минералната вода Визијана, за таа убава и свежа мисла секогаш, млечни производи од Бучан Козјак, Алфи Техноцентар во Скопје и Куманово, детергентите од Арис и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Тимчевски, а наскоро и во ресторан Еден. На два, три, поздрав до сви. Чао! Трлјање, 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 трла, трла, бава лан. Да јој пројде дан. Тоа јас за овие политика, бе. Да оставите една пишана порака на мајмуните да не се зна.